Во регионалните вести ќе гледате. Се намалува водостојот на Вардар. Водата која се повлекува од нивите и домовите во селата во општини Егуновце остави пустош зад себе. Формирана е општинска комисија за проценка на штетите од поплавите. Апел за помош од државата. Педесеттото издание на меѓународниот хорски фестивал Тетовски хорски одзиви ќе се одржи викендов во Тетово. Се намалува водостојот на Вардар во Раутинце. Водата која се повлекува од нивите и домовите остави зад себе пустош. За решение на овој деценијски проблем, жителите и локалната самоуправа надеж гледаат во проектот за регулација и чистење на речното корито. За околу половина метар е намален водостојот на реката Вардар, така што водата постепено се повлекува во поплавените подрачја во населените места во општина Егуновце. Најкритично беше во селото Раутинце, каде беа поплавени 15 објекти и речиси целото поле. За земјоделците штетите се огромни, зашто веќе е доцна да ги посејат нивите. Треба време да помине, значи не е цело што повлечено, меѓутоа е полако опаѓа и по дворовите и по нивите. Така се надеваме до најверојатно до утре да би се целосно повлекло. Значи ако задржава временските услови. И отприлика има значи некаде над 150 хектара. Значи зафатени, значи тоа е минимално, а сигурно има и повеќе. Мислам и нема шанси да се засади нешто, нема да биде значи да успее родот. Проблемот со поплавите долж течението на Вардар во оваа општина е децениски. Жителите и локалната самоуправа надеж гледаат во помошта од UNDP преку проект за регулација и чистење на речното корито. Во тек е заедно со UNDP поддржано швајцарската амбасада проект каде што ќе има чистење на и регулација на река Вардар од 8,5 километри, поаѓајќи од населено место Туденце до под Јегуновце, односно под мостот кој се наоѓа во каменоломот во Јегуновце. Сега е фаза на тендерирање, UNDP го тендерира, се планира да јуни-јули сега заврши тендер, тој е меѓународен тендер кој го спроведува UNDP и негде од август месец да почне тоа чистење регулација на Вардар. И единствено што гледам искрено и ја лично и верувам и граѓаниве, надеж дека овој проект финансиран од UNDP ќе успее и тогаш би на некој начин би се решил овие деценијски проблем кој го имаат граѓаните во општина Егуновце. По стабилизација на состојбата, Комисијата за проценка на штети треба да излезе на терен. Од локалната самоуправа побараа помош од државата за обештетување на мештаните кои се погодени од поплавата. Формирана е Обштинската комисија за проценка на штетите од поплавите, информираше денес градоначалникот на Обштина Егуновце Димитар Костадиновски, кој воедно упати и апел државата да излезе во пресред за обештетување на жителите чии ниви се поплавени. Формирана е Обштинската комисија за проценка на штетите врз земјоделските површини. Настанати од обилните врнежи кои придонесоа за изливање на реката Вардар во село Раутинце, информираше денес градоначалникот на Обштина Јегуновце Димитар Костадиновски. По извршената проценка, која се предвидува да трае десеттина дена, записниците треба да поминат на Обштинскиот совет, а потоа ќе бидат испратени до второстепена комисија за обештетување, дополни Костадиновски. Ние како локална самоуправа, согласно нашите надлежности, постапивме, формираме денеска комисија која од денес е на терен, ќе бидат посетени секое домаќинство, секоја земјоделска површина која е зафатена од ова невреме и
тие записници тие ќе бидат проследени во општината, ќе бидат пресметани и поминати на советот, со тоа што нашата надлежност и нашата обврска туја ја завршуваме и ќе бидат после испратени до владата, односно до второстепена комисија која е за обештетување на вакви случај, и се надевам и апелираме дека владата ќе најде можност и време да одвои, да ја посети општина Егуновце, надлежните институции кои се како Министерството за земјоделие, животна средина, дали Министерството за транспорт или било кој од владата, дојде, посети и самите видат на лице место што е проблемот и у иднина овие наши сограѓани бидат обештетени. Увид во поплавените места денес изврши и Цветан Трипуновски од ВМРО-ДПМН, кој како главна причина за поплавите ја потенцира неажурноста на централната власт, првенствено во поглед на чистењето на речното корито на Вардар. Тоа мораме да го потенцираме дека е како резултат на неажурноста на власта, тоа е реалната состојба, затоа што еве како прво подружницата наде водостопанство во Тетово нема директор кој што треба да биде функционален. Реката Вардар, коритото на река Вардар последниве 6-7 години не е практично пипнато да се регулира, да се очисти, да се тргне вегетацијата за да може протокот да биде нормален и нормално одводните канали на територија на Јагуновце кој што е надлежност наде водостопанство практично не се исчистени. Таа една ситуација доведе до ваква несакана појава, односно поплавување на домовите и земјоделските површини. Власта врз основа на тие проценки на штети да ги обештети жителите, односно земјоделците од на територија на општина Јагуновце, затоа што сепак треба нивната екзистенција да продолжи понатаму и нормално да се засукаат ракавите и овие регулација на овие корита на реката Вардар и на одводните канали да се очистат час поскоро, за да не се во иднина многу скоро од сега се најдеме во една ваква несакана ситуација. Проблемот со поплавите од реката Вардар во општина Јагуновце е децениски. Жителите и локалната самуправа долготрајно решение гледаат во помошта од UNDP преку проект за регулација и чистење на речното корито. Помалите вештачки акумулации се веќе полни. Поголемиот дел од нив се веќе на прилив, меѓутоа поголемите се уште имаат простор да ги акумулираат овие поголем број бранови кои се очекуваат во текот на денешниот ден. Изјави Атана Сугриновски, раководител на Оделението за хидролошки прогнози, базни податоци, студии, информации при УХМР. Во текот на изминативте неколку денови имаше значително зголемување на водостојот на реките ни земјата. И тоа особено беше потенцирано во горниот дел од сливот на река Вадар, каде во полошкиот дел имаше забележано и локални излевања на реката, при што беа зафатени и повеќе куќи, околу 15-тина куќи. Од текот на вчерашниот ден, во горниот дел од сливот, односно во полошката котлина, почна да се намалува веќе водостојот, меѓутоа се уште имаме локални појави на заезерување во тој дел. Притисокот од водниот баран понатаму продолжи да се шири кон низводните станици, кон Велес и Демиркапија, така што во текот на денешниот ден очекуваме таму да биде висок водостојот, меѓутоа без опасност од некои поголеми излевања на реките. Така што мислам дека овие врнежи сепак придонеса за подобрување на хидролошката состојба во земјата, со исклучок нели на овие неповолни појави и локални излевања кои што беа предизвикани во изминативе денови. Во Агенцијата за вработување во моментов има неколку илјади слободни работни места, додека во истата агенција се регистрирани над 115.000 невработени. Контрадикторни бројки на прв поглед, но реалноста е дека овие невработени лица не се обучени за професиите што ги бара пазарот на трудот, рече во изјавата вице-премиерот Фатмир Битичи. Според Институтот на Европски синдикати, во период од 2019 до 2022 година има рекорден недостиг на работна сила. Само минатата година, четвртина од бизнисите во Европска Унија пријавиле проблеми со производството како резултат на недостиг на работна сила. Нашиот став како влада останува либерализацијата на пазарот на труд и изголемување на квотите за странски работници, но како краткорочно решение, бидејќи анализите покажуваат дека на нашата земја не достигаат околу 10.000 работници годишно. Преку оперативниот план за вработување, владата во различни форми цели кон квалификација и преквалификација на нашите граѓани кои се невработени, кои моментално не ги поседуваат вештините што ги бара пазарот на труд.
Еднината е во четвртата индустриализација, која нуди квалитетни работни места, вештачка интелигенција преку учење, роботика, дигитален маркетинг, сајбер безбедност и мегатроник. Ова се професиите кои ќе бидат барани на пазарот на трудот, затоа е неопходно истите да се вклучат во формалното и неформалното образование, бидејќи дигитализацијата донесе нова ера. Паралелно со ова и компаниите треба да инвестираат во обука и развој за користење на најновите технологии, бидејќи само така ќе привлечат и задржат квалитетни работници во дигиталната ера. Можна е учебната година да почне во средината на септември. Со синдикатите разговаравме и за пролетен распуст, рече министерот за образование Јетон Шаќири во одговор на новинарско прашање. Тие три предлози доаѓаат со добра анализа и се уште не е одлучено, зашто знаеме дека редовно нашата учебна година почнува во 1 септември. Во различни земји почнува малку покасно заради тоа што користење повеќе на летните распусти, но исто така продолжувајќи во месецот јуни. И третиот предлог што треба да се дискутира со сите синдикати, кога кажувам и со сите синдикатите се тие кои ќе дискутираат и со наставниците, наставниот кадар, заради тоа што третиот предлог е да има летен распуст, да почнува 1 септември, да има летен распуст во периодот месец март, април, во некој во текот на пролета, пролетен распуст, извинете, и со тоа, исто така да се реализира целосно како учебна година. Но мислам дека сите предлози, дел од овие предлози, ние како Министерство ги имаме слушнато од делот родителите, делот наставниот кадар, но пак за секој предлог е треба да одлучува владата и ние како Министерство ќе ги доставиме како предлози, како што ќе собираме информација и владата ќе одлучува како што ќе биде подобро за образовниот процес, но исто така и со одлуките што ги има и наставниот кадар или дел од синдикатите. Има доволно време, знаете дека во текот на овој период, секоја година се донесува календар за работа во една учебна година и тој календар се одобрува во влада. Мислам дека со секоја информација вие ќе бидете известени, со секоја одлука која ќе го донесем. Јас очекувам ова недела и другата недела, заедно со синдикатите, да ги направиме, да ги завршиме конечно анализите што се потребни и тој предлог. Ако синдикатите се задоволни со предлогот кој веќе е, ќе биде исто така како секоја година продолжување или реализирање на учебната година од 1 септември и натака. Во продолжение следуваат информациите од билтенот на секторот за внатрешни работи Тетово. Вчера во 21 часот 39 годишник од Гостиварско Сенокосе во СВР Тетово пријавил дека час и половина пред тоа во селото физички нападнал 75 годишник од истото село. Според пријавеното, напаѓачот користел и тврд предмет. Се расчистува и документира случајот. 41-годишник од Гостиварско Чегране, вчера во 21 часот и 15 минути во СВР Тетово, пријавил дека во угостителски објект во селото физички бил нападнат од неговиот 41-годишен соселанец. Се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот. 61-годишна гостиварка, ноќеска во 3 часот и 30 минути во СВР Тетово, пријавила дека во семејниот дом физички била нападната од нејзините сестри, З.А. 69 години и А.М. 55 години. Се расчистува и документира случајот. Вчера била спроведена акцијска контрола за брзина со која биле откриени и санкционирани 68 возачи, кои ја пречекориле максимално дозволената брзина надвор, а 39 возачи во населено место. Секторот за внатрешни работи Тетово продолжува со засилени сообраќајно-контролни активности за поголем ред и безбедност на патиштата на Тетовско-Гостиварското подрачје. Вчера од 15 до 21 часот била спроведена акцијска контрола за брзина, во рамките на која биле откриени и санкционирани вкупно 68 возачи, кои ја пречекориле максимално дозволената брзина надвор од населено место. 4 од нив се движеле со над 70 км на час, повеќе од пропишаната брзина, а 26 возила со брзина за 50 до 70 км на час, повеќе од дозволената.
На сите им биле изготвени поднесоци и тие ќе се соочат со парични глоби кои се движат од 45 до 400 евра во денарска противредност, а зависно од големината на пречекорувањето на некои од нив времено ќе им бидат одземени и возачките дозволи од 3 месеци до 1 година. Покрај ова биле санкционирани 39 пречекорувања на брзината во населено место, како и 6 други видови сообраќајни прекршоци. Секторот за внатрешни работи Тетово во наредниот период уште повеќе ќе ги интензивира ваквите активности, затоа што предстои период со зголемен број возила на патиштата во регионот и посебно на автопатот Гостивар-Тетово-Скопје и магистралата Гостивар-Кичево. Тоа подразбира максимална внимателност на возачите и прилагодување на брзината според условите на патот, прописно да пристигнуваат и навреме да извршат проверка на техничката исправност на возилата, пред се оние кои планираат патување на подолги летни туристички дестинации. 50-тото издание на Меѓународниот хорски фестивал Тетовски хорски одзиви ќе се одржи викендов во Тетово. На двете фестивалски вечери во Центарот за култура ќе настапат домашни хорови, но и од соседните земји, како и во Соборниот храм Свети Кирил Методи на Фестивалот за православна духовна музика. На Техо ќе се одбележат и неколку значајни јубилеи. Овој живописен град, преку Техо, децении наназад ја збогатува сликата на нашата земја како пријателска, толерантна, мултиетничка држава, која ја негува посебноста на културите на сите народи кои живеат овде, но и на сите култури кои доаѓаат како гости на овој фестивал. За нас како Министерство за култура е од големо значење што во Техо имаме искрен и сериозен партнер кој афирмира хорската музика во земјава и во светот. Ние во континуитет, секоја година, го поддржуваме фестивалот кој постави високи стандарди за музичко-сценски настапи на хоровите. Техо игра водечка улога и во мотивирањето на композиторите да творат нови хорски композиции, ги потикнува младите диригенти и солисти да се охрабрат и да застанат на големата сцена. Техо прерасна во една платформа која е привлечна за најмладите изведувачи, кои со овие настапи имаат допис со професионалната сцена и голем дел од нив продолжуваат со ангажман во музичката сфера. Тука се негува другарството, заедништвото, се развива љубовта кон уметноста, што се најважни придобивки за секој млад човек. Особено е важно што тетовските хорски одзиви ги негуваат авторите и основоположниците на македонската современа музика, од кои речиси сите во својот опус имаат хорски композиции. На тој начин го чуваме македонското културно и духовно наследство, го негуваме идентитетот и музиката која ја пееме од најмала возраст. Целокупната јавност беше ангажирана кога формирање на фестивалот Техо, градот живееше со Техо. 3 дена беше фестивалот и некое совпаѓање, точно фестивалот беше од 22 до 24 јуни, точно сега ние во сабота 24, правиме 50 години од фестивалската вечер, третата, која што беше на Техо. Годинава ќе настапат 17 хора на Техо, од кои што 14 хора се од Републиката, од Тетово, Скопје, Прилеп, Штип, Охрид, Битола, Гевгелија и за прв пат имаме еден хор, македонски камерен хор од Нов Зеланд, бидејќи временската разлика е различна, они онлайн ќе се приклучат со 3 композиции. Они доаѓаат афирмирани хорови од 5 од Косово, кој што деновие беше неден меѓународен надпревозбој награда, скоро од Розафа Експресион од Скадар, кој што е чест гостин, и Нишкиот студентски академски хор. Фестивалот има во рамки на одбележување на 120 години од Илинден, дека многу хорови имаат на својот репертуар, сугерирано беше да имаат композиции инспирирани од Илинден. Сака на тој начин, сакавме да го потврдиме, дури има и некои композиции кои што се и нови. Би сакал да напоменам дека тука во рамки на фестивалот ќе има и изложба на сите плакати од првото Техо до денес. Јас ги чувам сите плакати, каширани се во Центарот за култура, ќе бидат изложени 32 плаката. Јас, бидејќи чувам се, тука е и она што беше од Тодор Скаловски напишана композиција, кажи Васка Евгова за заедничко пеење на Техо,
Ова се оригиналните ноти што ги пишувал Скалски, и ова ќе биде изложено. Тоа беа сите информации за овие регионални вести. Пријатно.